Виталий Ибрахим Челикол и Бирче Акалай се во врска. Бирче Акалай беше видена како ја напушта менеджерската компанија во Левент. Акалай зборуваше дека е поврзана со нејзиниот близок пријател Ибрахим Челикол, со кој често оди на одмор и ги споделува своите фотографии. Актерката даде изјава и за поранешната сопруга на Ибрахим Челикол, Михре Челикол како моја пријателка. Ибрахим Челикол и Бирче Акалай заедно се појавија пред публиката во серијата Црна и бела љубов. Парот, кој во тоа време зрачеше на екранот, секогаш даваше пример со своето пријателство. Акалай, кој неодамна глумеше во интернет серијата Птичи и лед, го прослави роденденот на својот близок пријател со следнава порака. Ибом. Драг мој детски дух, великодушен, голем човеку. Благодарна сум за секој ден што си со мене. Среќен роденден, паша мој. Да не ни се делат патиштата цел живот, животот да биде секогаш свеж и мирен за твоето верно срце како плато. С Богом, драг мој пријателе. Бирче Акалай и Ибрахим Челикол, кои често поминуваат време заедно, пред неколку месеци дојдоа заедно со група пријатели во Сариер. Разговарајки со членовите на печатот на излезот од местото, Акалай рече: Ибо отиде и не можевте да го фатите, имавме празнична вечера со нашите близки пријатели. Се присетивме на старите времиња и копнеевме по нив. Бирче Акалай и Ибрахим Челикол, кои не ја раскинаа пријателската врска меѓу нив, заминаа на одмор со своите пријатели. Близки пријатели беа видени во заливот Бодрум Сенет изминатите недели. Позната по својата наклонетост кон морето, Бирче Акалай влезе во студените води на Бодрум откако имаше длабок разговор со Челикол. Челикол, кој не преферирал да влезе во водата, предпочитал да седи во својата мајца, која не ја соблекол цел ден. Акалай им мавнала и на новинарите кои ја гледа. Што мислите за изреката добрите пријателства се претвораат во љубов? Акалай одговори на прашањето. Се разбира, такви работи се случуваат. Ништо не е невозможно во животот, но ние немаме таква ситуација. Знаете, мислам дека луѓето сега ја користат злонамерно. И воопшто не го сметам тоа за етички, летуваме заедно. Се среќаваме како семејство. Мислам, особено бев сведок на некои изјави и се налутив. Сметам дека е навистина злонамерно. Да, има вакви обожаватели и гледаме луѓе кои кажуваат нешто такво на социјалните мрежи, ги сметам за многу наивни. Но, некои луѓе навистина го прават тоа намерно. Ова ми изгледа малку непријатно, рече таа.